Улицата Пиринска е една од улиците кои ќе мора повторно да се асфалтираат заради неквалитетна изработка. Градоначалникот Иван Јорданов денеска вршеше контрола и увиде од изведувачот ги има улиците неквалитетно асфалтирано. Тој посочи и тоа ќе мора да се поправи на негов трошок, а никако не смее да биде на штета на граѓаните. Се наоѓаме во период и денови кои што не се работни за градежните компании. Ја користиме приликата да направиме увид на сето она која што е направено како инфраструктура во изминатата 2023 година, да ги посетиме сите улици, тротуарски површини, објекти кои што беа реализирани. Морам да бидам објективен и да посочам дека има одредени неквалитетно извршени активности, градежни зафати, асфалтирања кои што изведувачите ќе имаат обврска повторно на нивен трошок да ги направат. Три механизми има Општина Штип во ваков случај: активирање на банкатската гаранција, додавање на негативна референца за изведувачот или пак неплаќање на проектот кој што е реализиран. Пропустите кои што ќе ги пријават граѓаните ќе бидат посочени на изведувачите, пошто Јорданов се надева дека штум се создадат прилики за градежна активност. Пропустите ќе бидат отстранети. Извршено е увид и со записник од страна на надзор ќе се достави до изведувачот извештај кој што ќе има обврска да ја коригира активноста која што има направено на оваа улица, но и на други улици кои што се неквалитетно направени. Така да морам да бидам самокритичен и да споделам со јавноста дека јас лично не сум задоволен од тоа како одредени активности се реализирани, така да мора да се изврши корекција, мора одново да се изреализираат овие предвидени активности или инфраструктурни проекти. Граѓаните не смеат да ја плаќаат оваа грешка, затоа, како што напоменав, обврска на изведувачите е да гарантираат за квалитетот и секаде онаму каде што ќе се констатира неквалитет, на нивен трошок ќе мора да го санираат. Градоначалникот се извини на жителите на овие улици кои што не се соодветно направени, односно се со слаб квалитет. Посочиот и она што не е направено, мора да се коригира.